Црната боја во фокусот на делата на ликовниот уметник Мицко Мице Јанкуловски. Форма 3 е називот на неговата самостојна изложба, која што љубителите на уметноста може да ја погледнат во Уметничката галерија во Тетово од 3 до 23 јуни. Неговото 50-годишно творештво е заокружено со изложбата чии дела кријат специфична убавина и техника на изработка. 50 години творештво, ова е 10-та изложба оваа година, после соло изложбите во Битола, Гевгелија, Струмица, Струга, Охрид. Во Тетово прв пат се јавувам со соло изложба. Одлучивме да се претставам со третата фаза, форма 3 во моето творештво. Тоа е форма, фаза каде што буквално ги фрлив четките и боите и одеднашка користам несликарски прибор, чешли, шпакли, шпакли со запчаници, ги користам паштите, гребам на самото платно, сликам претежно комбинирано акрилик или масло на платно. Тоа е густа боја која има голем нанос и играм со структурата на самите форми. Форма 3, тоа е всушност цртежите кои ги правев како млад, негде 70-та, 72-та, 74-та година, како соработник, а потоа и уредник во Студентски збор. Мицко Мице Јанкуловски е македонски уметник, чија што биографија брои повеќе од 50 самостојни изложби во Македонија и странство и забележани претставувања на значајни уметнички манифестации ширум светот, каде што е добитник на многу награди.